Како што ви кажав и на почетокот на емисијата, еве дојде вистинското време, 7 часот и 34-5 минутки по мојот часовник. Нашиот гостин и нашата Сузана Турунџиева, нашата Сузе се веќе подготвени и на своите места во десниот агол од студиото. Сузе, добро утро. И добро утро до гостинот Илија Жежов, дипломиран физиотерапевт, па веќе можам да кажам слободно и како домаќин овде кај нас во телевизија Алфа. Добро утро. Имате наистина интересна тема која што и мене лично ме засега и со големо внимание ќе ве следам јас, а верувам дека и нашата публика. Благодарам многу, Иренче. Поздрав и до гледачите, поздрав и до нашиот драг Илија, кој што е многу често тука заради теми кои ги интересираат сите гледачи, најмногу ги интересира повозрасната група на гледачи и секој од нас кој што го врти колено, го боли врат или имаме било каква друга некоја болка, особено од оние што завршуваат на ОЗА, ова утро следете не со внимание. Илија, одлучивме ова утро да го ставиме фокусот на едни-две дијагнози, вратната спондилоза и гонартроза на колено, така нели? Знам дека за вратната спондилоза сигурна сум дека има многу повеќе вака би рекла предзнаење нашата публика, но за оваа друга гонартрозата сигурна сум дека можеби многу мина и прв пат го слушаат овој термин. Што значи таа? Така, добро утро до гледачите на телевизија Алфа, добро утро до целата редакција на Алфа телевизија. Благодарам што ме поканивте утрово да бидам гостин во вашето студио. Од денеска дискутираме на две дискутабилни теми кои што се од важно значење за вашите гледачи и јас би рекол за моите пациенти. Да, доста пациенти знаат што значи зборот спондилоза, бидејќи секојдневно се соочуваат со болка во вратот, кое што од таму почнува, од спондилозите почнува се. Да, кое што може да биде манифестирана, пропратена со ограничено движење во вратната кичма и со одредена состојба на болка, но онаа болка која што се јавува во коленото, најчесто пациентите ги предизвикуваат да посегнат по медикаментозна терапија, која што ја сметаат дека можат да си помогнат со таа медикаментозна терапија, ден-два да се смири, но оној процес што веќе работи во внатрешниот дел на колениот зглоб, не го гледаат како нели посериозен проблем, па веќе кога ќе започне таа дијагноза да прогресира попрогресивно повеќе, тогаш значи таа состојба нели се јавува како гонартроза, ќе се открие со одредена дијагностика. Спондилозата би рекол Сузе дека е еден од најчестите проблеми со кои што се соочува не само повозрасната генерација, него и помладата. И јас би кажал дека предолгото седење пред компјутерите, слабата физичка активност, сето тоа влие да ребетниот столб прогресира со едно дегенеративно заболување. И јас би рекол едно старење на самите прштенски тела, кои што доаѓа до оштетување на самите дискусни перничиња во вратната кичма. Па така би кажал дека настанува и она спондилоза која што се јавува како дијагностика. Затоа често сугерирам преку утринските емисии, велам превентивно луѓето да прават често масаж. Често да бидат физички активни, да не засегнуваат повеќе од 7 до 8 часа и во тие 7 до 8 часа кои што се седнати пред компјутерите и пред своите работни бироа, често на секој половина час да се станува барем по 2-3 минутки чисто да се раздвижи мускулоскелетна состојба, бидејќи од самото седење доаѓа до една мускулна контракција, која што таа мускулна контракција дава еден спазам на мускулите, а самите мускули од самиот замор предизвикуваат стеснување, односно стегање, кој што таа мускулна контракција нели доаѓа до тој степен и предизвикува да нашето тело создава стегање, односно контракција и да ги создава тие млечни киселини кои што му штетат на самиот мускул, а подоцна нели да предизвикаат една посериозна дијагноза која што за жал веќе премине во овие потешки дијагнози спондилоза, гонартроза, која што за жал трајно и не се лекуваат, него само се облажуваат со еден вид на физикална терапија да се спречи болката да се намали, да се подобри состојбата на пациентот да функционира преку секојдневието и понатамошно да се одржува со физикална и со вежби. Да, кажавме дека една од основните причини зошто се случуваат ваквите дегенеративни состојби се слабата физичка активност, која и во поновово време, откако луѓето се навистина и работат од дома, и некако станавме заложници на оваа технологија, па сите некако поголемиот дел од времето го поминуваме во статична состојба. Сигурна сум дека постојат и вежби кои што секој сам дома може да ги прави, дури и во седечка положба. Дали се интересираат луѓето кои што имаат таков тип на проблематика да си олеснат, барем додека се дома? Знам дека кога ќе дојдат кај тебе и кога ќе ја примениш конкретната терапија за нивниот проблем, веќе болката се олабавува, но сигурна сум дека не би било се исто доколку и дома малку правиме вежби во статична
состојба. Видете, најсреќен е докторот и физиотерапевтот кога ќе ја даде препораката кон пациентот. И тој ќе го послуша. Кога пациентот ќе го послуша и кога нели сето тоа ќе го изведе со вежбање, со на придржување кон дадениот совет, пациентот, докторот и физиотерапевтот се разочаруваат кога пациентот не ги почитува неговите препораки кои што се дадени, бидејќи секогаш нели ние и со нашето гостување во вашите емисии докторите и физиотерапевтите и останатиот тим од медицината сугерираме да пациентите вежбаат, внимаваат на своето здравје и затоа доаѓаме тука нели да гостуваме и преку малите екрани нели да им го пренесеме она здравје што им е најпотребно. Кога ќе дојдат во нашата ординација пациентите најчесто се знаат да кажат: "Ама знаете или јас дома пешачам." Значи пешачењето дома и пешачењето надвор се два различни поими. Вие што пешачите дома во истиот простор, од кујна до дневна и од дневна до двор, не е пешачење. Пешачење кога ќе излезите 2-3 пати во текот на неделата, по 30 до 40 минути да испешачите, тогаш самиот крвоток почнува да профункционира во мускулно-скелетната состојба, да ги раздвижите зглобовите, лигаментите, тетивите, да осети телото дека нешто се случува. А движењето од дома не представува никаков основ на движење за да би се подобрила, значи, фактичката состојба на пациентот. Друга работа, кога ќе видите дека болката прогресира повеќе од 2-3 дена и таа болка не се смирува, не можете повторно да посегнувате по медикаментозна терапија. Аналгетици ништо не помагаат. Апсолутно, која што нема да даде позитивни ефекти во лекувањето, него перманентно решение. Тука се вклучува физикална терапија. Јас не ја ординирам физикална терапија и ниту пак ја истакнувам дека треба да се лекува се со физикална терапија. Има процеси кои што можат навистина со одреден медикамент да се смират за 2-3 дена, но најголемиот проблем на овие дијагностики кои што се случуваат кај пациентите и кои што се јавуваат, се проблемот што пациентите го занемаруваат проблемот. Значи затоа велам, 2-3 дена нели се смири болката. Веднаш се јавувате на матичен лекар, матичниот лекар ве препреке на физиотерапија, физиотерапијата ја почнувате нели во еден процес 10 дена, 15 дена, па потоа физиотерапевтот ќе ви даде совети, препорака што понатака, значи, и добро е, значи еднаш месечно сите здрави и луѓе кои што имаат посериозни дијагнози да прават масажа. Зошто? Преку таа масажа која што ќе ја прават 30 минути или 60 минути, физиотерапевтот ќе ви открие дали е настаната некоја одредена дијагностичка состојба. Па ако таа дијагностичка состојба се открие навреме, лекувањето може да биде многу пократко отколку пациентот да се лечи во многу долги временски периоди и лекување. Така, што се случува доколку спондилозата не се третира соодветно? Може ли да прерасне во некоја друго оштетување? Видете, значи спондилозата, морам да кажам до гледачите дека 100% не се лекува, веќе ако еднаш се дијагностифицира, таа спондилоза веќе останува. Да си ја носиме, Ете, така народски кажано, со здравје да си ја носиш. Меѓутоа, јас велам, ако е дијагностицирана на време, со соодветна физикална терапија, од видот на методологијата на медицинско-мускулно-длабинска масажа која што се работи на вратната кичма, може да се среди, значи да се исправи вратната состојба ако има и лордоза, значи искривување. Може да се подобри состојбата на пациентот, подобро да има подобра корелација на вратната кичма, да може подобро да го коригира, да го движи вратот, да нема болки, да може без болка да ги извршува секојдневните обврски. А ако редовно се одржува, зборувам, ако поминат тие 10-15 термини кои што се дадени од матичен и од физиотерапевт да се поминат, ако еднаш месечно се одржува пациентот, не би имал понатамошно тегоби со вратната кичма. Ако редовно вежба, ако редовно се одржува, значи може да дојде до степен да таа прогресија се спречи. Значи да не се дозволи понатака да прогресира болеста и да создава, значи, дополнително оштетување на вратната кичма. Затоа велам, со добро вежбање, со добра физикална терапија, проблемот може да стагнира. А како ќе стагнира ако вие секако нели се обратите на вистинско место, ако имате добра советодавна препорака и ако секако нели таа советодавна препорака не само што ќе ви ја каже докторот и физиотерапевтот, ќе ја примените и секако сето тоа нели ќе го практикувате секојдневно. Јас знаете како ќе речат најчесто немам време. Не може да ми кажете дека во 24 часа во текот на денот немате половина час време за себе. А имате време, извинете, ќе се изразам да кажам, да седите по социјални мрежи и да гледате кој што прави и како прави, и да го коментирате и да го дебатирате. Луѓе, дајте да се фокусираме на здравјето, дајте да се посветиме време на себе. Дајте да се фокусираме да ја спречиме дегенеративната состојба на болестите. Во последниот период вие не знаете колку дијагнози имаме со сколиоза кај млади деца. Зошто? Зашто состојбата на мобилниот телефон кој што ја држат е крајно несвесна дека таа состојба и тоа држање на мобилниот телефон може да предизвика доста сериозно искривување и оштетување на арбетниот столб. Но тука не ја гледам кривицата само кај децата.
кривицата, ја гледам кривицата секако не леите и родителите. Кога ќе го видите вашето дете дека во одредена положба го држи телефонот, треба да го предупредите дека таа положба не е соодветна за него. Или кога ќе видите дека една лопатка е погоре од другата, однесете го навреме детето на физиотерапевт. Веднаш да се реагира. Да се реагира, да се види, да се утврди таа состојба, па да се спречи понатамошно посериозната сколиоза или лордоза. Да, дали тој проблем со едната лопатка кога е во поинаков агол е често причина ранците, односно несоодветното носење на товар од едната или другата страна? Апсолутно. Имавме таква тема, еднаш говоревме, мислам дека во вашата емисија, ранците се премногу претешки со книги. Не дека од сите книги што ги носат учениците им се потребни во школа. И јас велам, би било подобро да имаат шкафче во училишните училници, каде што ќе можат од таму да ги земаат учебниците што би требало да ги учат за тој час, а да носат одредени книги кои што ќе бидат полесни, да не прават толков терет нели на работот. Но друга работа исто така положбата на седење кај учениците. Знаете како добро би било сузе ова една идеја да ја дадеме и во градинките и во училиштата да има физиотерапевт. Да. Физиотерапевтот да ги предупредува како треба да седат, како треба да ја држат положбата нели исправена, се со цел да го сочуваме ребетниот столб. Ребетниот столб и да се вежба, да се... е нашиот столб на постоењето на нашето тело. Значи, ако имаме ние сколиоза, кифоза, лордоза, луѓе, мора сериозно да ја лекуваме таа состојба. Ние ќе дојдеме во ситуација каде што ќе морам практично да кажам, ќе дојдат млади луѓе да бидат вака искривени. Значи, свесно треба да реагираме на сето тоа. Да. Добро, ова се некои други теми од областа на физиотерапијата кои што би било добро да ги говориме нели понатамошно во други некои емисии, да се фокусираме кон гонартрозата, верувам дека гледачите тука стасавме до гонартрозата на колено, која и за мене, морам да ти признам, беше нов термин, но сигурна сум дека оние кои што го имаат проблемот поодамна не е тоа нов термин за нив. Повели, што значи гонартроза? Така, мораме да им нагласиме на гледачите, гонартрозата е едно доста сериозно оштетување на раскавичниот дел на раскавицата во колениот зглоб. Оно што е клучно, што мора да го знаат, дека доколку се утврди дека пациентот има гонартроза, треба доста посериозно да се занимаваат со нивна здравствена состојба и да најдат едно доста добро сериозно соодветно решение кое што ќе започне еден процес на рехабилитирање. Јас велам, ако е почетна состојба на гонартроза, оштетување на раскавицата, со одредени нанесување локални аналгетици, кои што ќе бидат дадени од матичен лекар и од физиотерапевт, пациентите да ги практикуваат, да ги аплицираат 2-3 пати во текот на денот, значи, сабајле наутро и навечер. Исто така медикаментозна терапија која што ќе биде препишана со колагени, исто така пациентите да ја практикуваат, да ја земаат на време во одреден термин кој што ќе го даде матичниот доктор или физиотерапевтот. Друга работа исто така одредените вежби кои што физиотерапевтот ќе ги препорача за гонартроза, пациентите сериозно да се фокусираат да ги прават, бидејќи тие вежби ќе бидат доста соодветни да се спречи дегенеративниот процес понатамошно, да ја оштетува дополнително уште повеќе раскавицата. Физикална терапија како клучно решение е и како добре дојдена во оваа состојба, заради тоа што физиотерапевтот ќе ординира одреден вид на третмани кои што смета дека се соодветни за оваа состојба. Што вклучува оваа терминологија? Оваа терминологија најчесто вклучува физиотерапија под медицинска масажа, која што се изведува 30 минути на колениот зглоб. Убаво се обработуваат деловите на структурата на коленото, посебно помеѓу пателарниот дел на чашката, народски да кажеме, и деловите на коленото каде што лежи раскавицата во средината. Се со цел да се зајакнат лигаментарни делови, значи на коленото, да може пациентот да му се намали на пациентот да му се намали болката и да може секојдневно да функционира во секојдневието. Третманите на физиотерапија најчесто се вклучуваат 10, 15 терапии, 21, а кај одредени пациенти кај кои што веќе дијагнозата гонартроза е дијагностифицирана, ќе може да трае физикална терапија во подолг временски период. Зборувам под бајнско лекување, ако зборуваме, рехабилитацијата може да тече 21 ден, правите одреден период, пауза од месец, 2-3, па повторно одите 21 ден повторно на бања. И така тоа 3 пати годишно мора да го практикувате, се со цел да ја спречите дегенеративноста на болеста, односно оштетувањето на колениот зглоб на раскавицата. Но морам да потенцирам дека оваа прогресија, односно гонартроза, не се јавува само кај повозрастната популација, веќе се јавува и кај помладите лица. Зошто? Заради тоа што значи, доаѓа до поголем степен на оштетување на раскавицата од преголема телесна тежина, не добро одржање на структурата на коленото, значи зборувам за свиткани положби кои што знаат, нели, се морам и да покажам да видат гледачите да седат, значи, со свиткана нога, каде што тука раскавицата веќе се расцепува во тој дел на коленото.
И морам да кажам дека слабата физичка активност може да дојде до степен да овозможи лигаментарни делови на коленото да попуштат, ова структурата на коленото почнува да попушта. Тоа не значи дека попушта само раскавиците, попушта целиот дел на структурата на раскавиците. И лигаментарни делови и внатрешноста на раскавицата почнува да старее, односно да прогресира, да ја губи еластичноста, значи и да почнува да се суши. Ако ќе дојде до тој степен да почне раскавицата целосно да се исуши до зборувам 80-70%, доаѓаме до вештачко колено. Ендопротеза, вградување на вештачко колено, кое што прашање е дали таа ендопротеза нашето тело ќе ја прифати или не. Да. Значи затоа велам на временото. Од играчка плачка тоа се вика народски, да. Затоа велам на временото реагирање на проблемот може да ги спречи сите овие дегенеративни процеси да влијаат многу посериозно на нашето здравје. Илија Поповикан од тебе не може да биде да го прашам дали оваа положба во која јас седам е добра положба и која е најидеалната положба веќе ако ние мораме да седиме некаде, а не можеме да си легнеме? Морам да ви дадам еден совет, Сузан, не е ова добра положба во која што седите, иако вас ви одговара. Веројатно ова е најдобрата положба. Апсолутно, значи мора да бидат колената значи во една права состојба. Да не се прави оптеретување на ниту едната. Едното колено на другото. Да, тоа не значи дека треба да ги држите цел ден, а колена се може и да ги пуштите да бидат значи право малку да се ослободат лигаментите и раскавицата, но положбата на седење еве треба да биде оваа, значи на колени зглобови. Ни свиткана, ниту пак како што седиме со прекрстување. Правиме такви големи деформации кои подоцна многу скапо ќе не чинат. Апсолутно. Има ли поврзаност оваа гонартроза на коленото? Има ли поврзаност со наследниот фактор? Можеме ли да ја добиеме во наследство? Може да, ако некој член од нашата фамилија имал гонартроза, може таа, обично зборувам за татко, мајка, значи може и синот или ќерката да ја наследат таа диагноза, но би кажал Сузе, оние клучни факти кои што можат да придонесат за случување на гонартроза, спондилоза, значи вакви посериозни дискосхерни, дископати и посериозни состојби, најголема улога, нека не ми се лутат пациентите, знам дека секогаш ги слушаат моите совети. Боли вистината, да. Вистината боли, да, но јас секогаш ја кажувам, значи телесната тежина има најголема улога за оштетување на раскавичниот дел на коленото и не само за раскавичниот дел. Замислете на една прачка од дрветен столб со 32 пршлени да му ставите 115 кила и 130 кила. Не е ова навреда, ова е еден совет до пациентите. Значи 130 кила таа прачка како може да ја издржи вашата телесна тежина? Не, некој време ќе издржува, после ќе попушти. Ќе почне да попуштат дискусите, ќе почне да дојде до девијација. Девијација и искривување на прштенските тела и ќе почнат тука да настануваат сите оние сериозни диагностики. Замислете на раскавица која што е помеѓу колениот зглоб и помеѓу коските, да ставите 120 или 100 килограми, кој ќе дојде до притисок на самата раскавицата. Еве логички. Што ќе се случи со самото колено, со самата раскавица? Вие ја гмечите раскавицата и доаѓа тука до руптура, внатрешно пукање може да дојде, значи до сериозно оштетување и ете ги тука нели оние посериозни проблеми. Благодарам многу што толку пластично ни ги објасни, ни ги доближи некои деформации за кои ние вистина и не сме ни свесни по големиот дел од нашиот живот, но затоа си ти тука да не подсетуваш и да не наведуваш каде и како треба да реагираме и да превземеме нешто поврзано со болките кои ги носиме, а животот со болка се знае дека не е баш пријатен. Така е, јас секогаш сум добредоен кога ќе ме покани да гостувам во вашата емисија, бидејќи сметам дека со моето гостување придонесуваме многу до гледачите и секако мора да сериозно си ја сватат состојбата за нивното здравје, да ги почитуваат советите на докторите, на физиотерапевтите, да вежбаат редовно, да намалат телесна тежина и секако нели за се што треба да не консултираат. Ние сме секогаш тука да им одговориме на сите клучни прашања поврзани со здравјето. Ти благодарам многу што си секогаш тука во функција на здравјето, Иренче. Ви благодарам и јас за овој преубав разговор и навистина одлични совети како и секогаш. Ете и јас она што ме интересираше околу колената, убаво баш на време и влегов во студио, убаво се слушнав, убаво објаснивте како што кажа и Сузе. Благодарам уште еднаш и се надевам ке се видиме повторно. Секако. Така е.